Испитувањето на квалитетот на зеленчукот на пазарите и вкупно квалитетот на храната што ја консумираме е во надлежност на Агенцијата за храна и ветеринарство. Поточно, Инспекторатот за храна треба да обезбеди дека храната што се става на пазарите, вклучително и на зелените пазари, одговара на предвидените стандарди за квалитет. Значи, Министерството за животна средина од своја страна треба да обезбеди дека квалитетот на почвата каде што се произведува оваа храна ги задоволува соодветните параметри. Морам да спомнам дека оваа функција на Министерството сѐ уште не се реализира така како што би требало и со носење на нов закон за почва, мислам дека оваа област ќе биде подобро регулирана.